Од утре започнува да тече таканаречената недела на болни и немоќни, време за кое сите оние кои сакаат да гласаат, но не можат да отидат на избирачките места, имаат право да побараат гласање од дома. Правилникот за поминување, сето тоа ќе оди со помош на доктор, повикан од медицинска установа, клиничка болница, каде што тие можат преку полномошно известување да не информираат дека сакаат да гласаат дома како болно и немоќно лице. Годинава посебно гласање ќе се организира за лицата со ковид-19 и оние кои се во изолација и самоизолација. Сите оние кои се во самоизолација, изолација, кои имаат дијагноза ковид-19, преку полномошник и со решението од санитарен и здравствен инспекторат, нека не информираат за да можеме да екипираме во една табела и да ја пратиме во ДИК. Последен ден за поднесување документи е 8 јули, за кога ќе има и дежурна екипа во сите општински изборни комисии, која ќе работи до полноќ. Годинава бројот на пријавени лица се очекува да биде многу поголем, поради корона пандемијата и големиот број на лица кои се во изолација и самоизолација.